Зимата бразди се подлабоко. Деновите се кратки и безлични, ноќите студени, а утрата мразовни и магливи. Секојдневно се повеќе луѓе се будат во реалноста во која се нашле и живеат како сенка, а товарот на грбот што го носат не им дозволува да се помрднат од место, да го кренат погледот, да го видат небото. И секој е приказна за себе, слична една на друга, а толку различни. Но има и животни приказни што не се вклопуваат во ниедна шема, а нивните главни делови не се ни сенки, туку своевидно проклество на материализирани ужаси. Можете ли да замислите во овие студени зимски денови да немате дом, ни кревет, ни маса, ни чинија топла супа на масата, ни мирен сон што ве окрепува? Можете ли да замислите и да премерите колку долго трае ноќта ако не сте го допреле и осетиле безнадежниот вкус на бездомноста? Еден човек од нашата средина е токму ваквиот лик на едно вакво проклетство. Зоран Вранчовски чека кротко и папсано да се заврши денот, талкајки со чекор на робот од тука до тука низ градот, чукнувајки на некои врати да понуди било каква помош, да донесе некому намирници од продавница, лекови, некому дрва да искачи по долгите и тешки скали и што уште не, за да добие за возврат малку храна, старо износено палто, распарени но топли чорапи, што надежно ќе му го присторат моментот од животот убав, но за кратко и се поретко, заради настанатите пандемски услови. Јас немам ништо. Наодеше, кад чувам дрва на две згради тука, по 5 вречи, по 2 вречи, реда дрва, чапа борд, такви работи. А вонка спиеш, така ли? Повеќе вонка, ама сега на минус 10 тешко. Некој може да не спиеш и отпадуваш, ја ти грип и паника и се. Покриеш се, одмориш и немаш кабат. И за спајањето са, мога секај да спија, подолу, ако треба. Еден ден, два, и тајши карсоње, доле, горе карсоње, и се, ама шо, и чебета 2-3, ама откриеш се, не ти треба ни корона, ојдеш след толку е. Еми, зимно време е околу, пред да ставам тога и најлошо. Тога не искам да рече до 1 сат после, околу 6-7 се оправи веќе. Ама тие сати, например, са бали, зашто са тие сати, 4, 5, 3 понекогаш, зависи кој ден е каш пуца и така. Тоа е најлошо. Дом, топла печка и филџан топол чај, чинија од која се крева миризливиот вкус на животот нема. Тоа го приморува да се крие од светот и реалноста, од немајкаде во запустениот двор, на некогашната семејна барака, каде на отворено импровизирал кревет од картони и партали. Но ноќите зимски и студени се повеќе го болат во коските, терајки го да се заслони на посигурно. А каде? Скришно, кога сите ќе се повлечат во своите топли гнезда, кога градот ќе почне да тоне во сон, се вовлекува во подрумите на некои згради и вели: таму ми е добро. Ами добро, са и лани е било така, и преломи, и секојаш, и мало е, јарно и лошо. Кога е жешко стапа дрво, на гани, на там, на вонка, кога има лоши денове, дожд и по-студенко, сам по зграда. Редаш си вречи на таа 5 жена, качат си ги за ден-два. Там след. Примам само што се вика, па што мод и аналген. Например, кога треба, ама зема си ги тие што до 30 денара, 50 денара и ви промени највеќе, друго не. Масираш те, покриваш те, пинеш некој такво што е од тие С витамини, нешто тоа, и таква. Бил сам на акција што е Касланово, Стрежево, Врајне, Делибатски песак, Новоградишка, Крстон давал на сите акции, Скопје, Воска, Косиделче, Маршал Тито, се е било џабе. Крстон дал се и се е било џабе.
Това не е тежка работа, што прави таа држава. Работил сум во собранието околу 2 години. Година и 8 месеци некој ден. Домачелник курир. После бех известно време, многу бех на Грција. По Портокали, на Крет, на Пелопонез, Косово, на сека тие работи. Тука јабаки дека беше скитра горе, крушки сме брали, памук на тие места. На акција сум бил. По првите мугри, кога градот живнува, го напушта скривалиштето и се почнува одново. Талкање од тука до тука, измислување начини сам да си заработи за лебот, да преживее. Ден за ден, секој нов предизвик со купишта неизвестности. И гладен, се почесто и премрзнат и под товар на годините. Сенка на нашите сенки невидливи. После неколку часа талкање низ градот, го пронајдовме Зоран кај споменичарската работилница, каде неговите познаници кои несебично му помагаат со храна и барем малку да се стопли во утринските часови, велат дека состојбата со него е загрижувачка. Децето Вранчовски Зоран од тешки услови живее, а за помош му е најпотребно најхитно. И дури денеска да го збринете, многу че е добро да работи. Живее по тешки услови, бездомник е, пиено отворено, се покрива, мене ми кажува дека се покрива со картон. Това е жалосно, 21 век. Па јас сам му викал да иде да спрема документи, он ми се плаче, Боби, вика, немам лична карта, чанта ми направат ваму таму, абе че ти направат, викам, лична карта, како тоа? И проблемот едноставно оти нема лични документи. Би многу изработиран од општеството и од самата држава. Помагаме јас со сјадење, што можеме друго да му помогнем? Сендвич, некој му дави 50 динара, 100. Тешка работа е. Тие нашите социјалното да го бара, ама не можеа да го најдат. И как му да го вода, па нехте, па кандиса едно време. И многу тешка работа е. Човекот тоа не се доживува, опишува единствено да го доживее самиот, ама тоа што го доживева, на никој да не му се пати. Стално доди кај нас по зачистување му даваме по некоја паричка, што јадеме ние му купиме на него и така секој ден. Тежок, мизерен живот. Сад за сад стварно не знаеме дека спи. Жално ми е на мене, стварно кога го гледам сабалето, кај ме чека да отворам за да дојде да се грее. Сабалето на една клупа тамо, пред нивно објект. Чим отворам, он дојде, собере дрвца, навали од джине и така прекарува секој ден. Жално и неподносливо е. Треба државата во тој дел малку да си ги отвори очите. Од не е само он, има можеби и илјадници на ниво на државата, ама кој го затече, тоа е кука. Со внатрешен неискрен револт на растуреното семејство, на институциите, на државата, соочен со суровата реалност, со одбивен став кон можните решенија. А толку се малку и толку се едноставни, само добра волја да се покрене желбата да се помогне. Желбата да му се помогне не доведе до меѓуопштинскиот центар за социјални работи во Берово, каде и покрај многуте напори да помогнат, велат одбива секаков контакт со институцијата. Јавната установа Меѓуопштински центар за социјална работа Берово, за лицето Зоран Вранчовски од Берово, работи подолг временски период, при што е утврдено дека именуваниот не поседува документација за лична идентификација, за остварување на права од социјална и здравствена заштита. Воедно напоменуваме дека истиот е со забележителна нарушена здравствена состојба, при што превземањето на дејствие во проблематиката за лекување не е во надлежност на нашата установа. При направените обиди за да се стапи во контакт со него, не е пронајден и доколку не забележи како институција, одбива секаков контакт. Лицето е социјално исклучено, живее сам, не е контактибилен, нема свое семејство, живее во субстандарни услови,
постојано го менува местото на престојување и сега во овие студени зимски денови секојдневно е изложен на разни ризици и тоа. Ризик за здравјето, болест, повреда, инвалидност, материјално необезбедено, нема средства и нема редовни приходи. Ризикот несоработливост, неприфаќање со одветна работа, негативно однесување и проблематичност во однесувањето, кое нешто е поврзано со неговата здравствена состојба. Јавната установа Меѓуопштински центар за социјална работа од Берово за состојбата на Зоран Вранчовски ги има известено сите надлежни институции за да превземат действија во рамките на нивните надлежности, велат од Меѓуопштинскиот центар за социјална работа во Берово. Овој свет и ова место на живење, нашиот временски одреден престој во него, ни дале карма да бидеме тоа што сме, но за жал сите исто не се вклопуваме во него. Некому на вистина му е потребна помош. И убавината и проклетството на реалноста се минливи и променливи и подеднакво силно ги полнат и осилуваат и нашите најубави соништа и нечии непоимливи ужаси. Ова е ликот што заслужува да се нарече човек. Оти никому ниту му нанел зло, ниту му помислил лошо. Оти ни тронка вина нема заради изгубениот сенс за самостојно барање подобар, полесен пат да се движи низ животот. А ние сме дотолку луѓе колку што умееме да подадеме некому рака, да помогнеме, еден зрак сонце да пуштиме да осветли и стопли нечија изгубена надеж, дека смислата на животот може да се бои не само во сиви, матни и извефтени бои. Има и едни други малку поинакви.